Задоволство ни е денеска да се наоѓаме меѓу навивачката група Лозар Исток од Кавадарци, една од најдобрите во Македонија, и задоволство ни е да присуствуваме на една ваква голема бројност во акцијата за дарување на крв. Добар ден. Добар ден. Јас сум Гоце Темелков, член на навивачката група Лозари. Гоце, ваква слика досега немам видено или ретко се гледаат на крводарителска акција да се чека ред за дарување на крв. Па не, секоја година има добар одзив и планираме и во наредните години исто. Значи, сѐ поголем број на дарители на крв да има. Досега околу тридесетина има. Досега околу тридесетина. Акцијата трае до 14 часот и планираме да имаме над 50 крвни единици. Повеќе години организирате ова? Па, оваа акција е веќе шеста година поред и веќе ни е традиционална крводарителска акција. Покрај вашите членови, овде гледам и други крводарители од градот Кавадарци и села. Па да, покрај нашите членови има вработени од општината Кавадарци и наши пријатели, роднини. Секој што сака да дарува крв е добродојден. Оваа година навивачката група имаше многу гостување на многу терени, најмногу на фудбалот. Кажете ми, како ја оценувате како фудбалска година? Па, како фудбалска година, за фудбалот не многу добро, али пред сѐ за нас во многу добро светло се покажавме оваа година. Се консолидиравте, гледам дека сега сте многу покомпактни на трибините. Па се стремиме веќе секоја година сѐ поголем и поголем број да биде бројот на навивачката група. Се враќате на терените? Почнуваат да идат и помладите генерации на трибина.